Според законот за парнична постапка, судиите секогаш судат според доказите, поточно, ценејќи ги сите докази, секој посебно и сите заедно, врз основа на резултатот на доказната постапка, треба да го формираат своето слободно судиско уверување и врз основа на тоа да ја донесат одлуката. Меѓутоа, доколку се случи судијата да не ги почитува изведените докази или донесе одлука спротивна на доказите, во тој случај прави суштествена повреда на постапката, во кој случај странките имаат право на поднесување на жалба до повисокиот суд поради суштествена повреда на постапката.